Промената на личните документи за впишување на новото име на државата, граѓаните ќе ги чини околу 60 евра. Толку пари се потребни за нови лична карта, пасош и возачка дозвола, и тоа под претпоставка да останат сегашните цени. Во моментов, за нов пасош се плаќа 1500 денари, плюс административна такса, која е 300 денари за лицата постари од 27 години, односно од 100 до 200 денари за оние под оваа старосна граница. Цената за лични карти пак е 190 денари. Возачката чини 280 денари, а за неа има и административна такса во висина од 170 денари, која се плаќа поради измината важност. На овие основни трошоци се надоврзува и замената на регистарските таблички за оние граѓани кои имаат возило. Табличките досега чинеа околу 1200 денари. Што граѓаните мислат за уставните измени, чии последици тие ќе ги плаќаат од својот џеб? Тоа треба да си го сноси државата, бидејќи тоа е нејзина обврска. Наше што е наше, нивното треба они да си го сносат. Шо намислиле вие тоа ќе направат, вие без пардон напаѓат. И оние сме ние државата, они треба да си ги платат тие давачки. Шо имаме ние, ако земеме ние да се сите работи да ги платиме, сега ќе плаќам лична карта, дозвола, мозвола, се треба да менам. Треба државата да помогне нешто. Граѓаните се на работ веќе на егзистенција, нема со што да прекарува. Олеснителна околност е што промената на документите може да се врши постепено, а издавањето на нови лични документи со новото име се очекува да почне до крајот на годинава.